Од овој викенд Комисијата за туризам на ВМРО-ДПМНЕ отпочнува со низа на активности во рамките на кампања наречена „Ја сакам Македонија“. Стартуваме од најтуристичкото место во Македонија, тоа е Охрид, каде што денес професионални водичи на Македонската асоцијација на водичи и придружници ќе водат група граѓани низ охридските туристички знаменитости. Со ова сакаме да ја покренеме свеста кај граѓаните дека и домашниот туризам е итекако важен, а Република Македонија има што да понуди. Во недостиг од залагање и водење политики на власта која одамна не ја интересира гранката туризам, која е многу важна за туристичките центри кои практично едва функционираат на полето на туризам, ние ќе се обидеме да ја покренеме свеста дека има многу туристички места кои што, верувајте, вреди да им дадеме значење. Она што мораме да го потенцираме и не можеме да го прескокнеме е тоа што оваа влада и држава, освен на криминал, воопшто нема помислено или со прст помрднато да направи нешто за развојот на туризмот. Имаме саемски директор на Агенција за поддршка и промоција на туризам кој го интересираат единствено саеми и личен хедонизам. Имаме влада која не е заинтересирана никако да помогне или вложи во туристички центри и имаме од година во година пропаднати туристички центри. Тоа не смее да биде така и мора да почнеме да го менуваме.